На чествувањето на Богојавление Водици во Гостивар, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во име на партијата го даруваше 25-годишниот Горан Божиновски, кој го фати осветениот крст од водите во реката Вардар. Божиновски од Груевски доби икона со ангелот од Курбиново и лаптоп. Честито благослово, Господ да благослови. Господ да те чениме први Нова година, па све друго. Ајде. Фала ви. Ова е од ВМРО-ДПМНЕ еден лаптоп. Фала ви. Фала ви. Една икона. Фала ви. Повелете. Помогнете му да ги земе. Чувството е прекрасно. Значи, прв пат го фаќам, втор пат се фрлам. Крстот, значи, прв пат го фаќам годинава. Нека е за многу години, да има среќа, здравје, напредок, да живее Република Македонија и да продолжи оваа иницијатива години, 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 да сте живи и здрави сите. Ова е втора година по ред на празнување во Гостивар, откако лани по 70 години пауза беше возобновена традицијата. Ве повикувам да одадеме почит на нашите храбро загинати бранители на Република Македонија. Нашите драги сограѓани Ненад Серафимовски и Горан Илиевски, кој беше еден од најголемите иницијатори за возобновување на вековната традиција. Празничната литургија митрополитот господин Јосиф ја отслужи во соборниот храм Пресвета Богородица. Потоа голем број верници беа дел од литијата што тргна од црквата, па преку централното градско подрачје се движеше до Малиот мост во градскиот парк.